Македонски Брод ќе биде првата општина во Македонија која што ќе добие дневен центар за активно стареење во рурална средина. Досега вакви центри се отвораа само во градските средини. Овој центар ќе биде сместен во селото Самоков, длабоко во поречието, и ќе има капацитет во текот на денот во рок од 8 часови да прими 50 стари лица, кои што тука ќе може да го поминуваат своето слободно време, да се дружат и да се социјализираат. Установата ќе биде сместена во објектот на стариот интернат во Самоков. Ќе добиваат дневна услуга, односно ќе имаат ангажирано едно стручно лице, а исто така ќе има ангажирано и помошно технички персонал и повозрасните лица ќе можат активно да ги поминуваат своите години, но исто така тоа значи дека ние животот во Самоков веќе се приближува кон оној живот што е во поголемите градови, односно поголемите административни центри. Овој проект беше започнат далечната 2009 година, но меѓутоа не го виде светлото на денот. Денес, во соработка со Министерството за социјална политика, демографија и млади, повторно го активираме овој проект. Планирано е во оваа прва фаза проектот да трае 5 години. Годишно центарот од државата ќе добива по 5 милиони денари, а во првата година да добие плюс уште 1 милион и 700 илјади денари за реконструкција и преадаптација на дел од просториите. Дел од овие простории веќе се опремени со инвентар кој што е тука од имплементацијата на првиот ваков проект во 2009 година. И искрено да ви кажам, мислам дека идејата и овој потег што се направи е доста добар, затоа што конечно и ние како пензионери, еве јас утре како пензионер, ќе можеме да се дружиме, да седнеме, да се напиеме едно чајче, да изиграме едно карти или пикадо и така натака, да истрпаме 4, 5, 6 сати, да не би така, нели, и сметам дека навистина е корисен. Центарот ќе го опфаќа целиот крај кој што гравитира околу Самоков и соседните населени места.